газета, да. Ама тој писара таму ше пишувал, току бил писмен. Четврто деление вечерно. Па и четврто деление вечерно, ќе знае дека треба скида го пише. Види, ја бев и у полиција и свекаде да прашам тој тој викат. Човекот е управо. Кога деца ме ги пригуваре, види, некој мој клуб. Да, Мишка! Неговото бажало. Мене кој ме хрстане. Него ски. Дека е горде и Билја и Софи. Дека се. Само мојте деца се на го. Сите се на ски. А ти Бина се на ски. Јас на ски бе. Да. Да. Ти ни на менче сте на ски. Ски бе ски. Нишко игра. Поред тога. Не, поред кафана и поред сани. Затку ти праќе го памти во тоа. Не, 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 не. Ова, Мишко, пе, порад оган. Видете, видете, играј, Мишко! Играј, Мишко! Мишка, играј, Мише! Не, бе, дамле е тоа. Мислам, тогаш не сте можеле да го смените. Тогаш не може, бе, бе. Зато... А сега е лесно. Ама, сега, уния го сака. Ама, уния го сака. Да, уния го сака. Поднесува, барање, ја подпишам, мајки, подпишам, готово е. Край. Край. Ма не мора да... И сите добиваат, децата им добиваат и сите добиваат на ски. Е, ќе менјаваат сега нише крате, ќе менјаваат од одна. Чо? Докторе! Кај мене ше остасувале решенија суски. Таму ти се водиш на ски. Ама ги нема даци и Сашко. Ги има на В. Не, не, зборам за она, за поделбиве, за судење. Како ги нема, бе, мора да ги има. Не, ни не се нагласени, нагласени сте ти, татко ми, чичкотане. Еба, тоа се само праќа пет. Праќа, да. Да. Е, не е стасано до нив. Да не има пуни проблем утре. Не, не, не. Дај Боже, кој ќе нема, ќе има, за... види, бака, разгледа за нив. Одека, гаја што ова место што одека, гаја што ова место. Да, да. Но негово име е на В. А на негово име? Абе, гаранција е негово. На В. Ота е преплено и се. Бе. Закон. Бе, бе, закон. Никакви проблеми нема. Нема.